froh, dass Mazedonien auf einem guten Weg in Richtung Europäische Union ist. Ohne eure Regierung wäre die Westbalkanroutenschließung nicht möglich gewesen. Vielen Dank, dass ihr uns in dieser für uns sehr schwierigen Phase so unterstützt habt. Ich möchte Ihnen auch viele Grüße ausrichten. Die VMRO-DPME hat viele Freunde, nicht nur in Deutschland, sondern in ganz Europa. Ich habe das Wahlprogramm der VMRO-DPME gelesen. Und das ist kein Programm voller Versprechen. Es ist ein Zukunftsprogramm. Es ist ein Programm für die Zukunft, für eine gute Zukunft von Mazedonien. Es ist ein Arbeitsprogramm und ich werde viele der Inhalte von eurem Programm auch mit nach Deutschland nehmen. Ein hervorragendes Programm, gute politische Inhalte für die Zukunft von Mazedonien. Ние сме луѓе кои веруваат дека можеме да ја направиме Македонија европска држава. Да биде дел од Европската Унија и НАТО, стабилна и просперитетна за сите наши граѓани. Токму затоа со нас се и пријателите кои се вечерва дојдени од Европа, да ја упатат таа порака кон било кој кој има било какви дилеми. Дојде време за крај на кризата. Овие избори на 11 декември се токму тој крај. Колку некој да сака да мислиме поинаку, со огромно мнозинство кое ќе застане зад нашата коалиција, кризата ќе се сведе кон својот крај и сите ние заедно ќе ја претвориме во можност. Тие кои ја водат оваа кампања со опозицијата се истите тие кои се одговорни за кризата во државата, што се одговорни за тоа зошто нашата држава тапка во место. Тука е опозицијата која е алатка во ова сценарио и чие работење ви е познато многу добро. Играње со теми, како двојазичност на целата територија и кантонизација, и нудење на работи кои некој не ги ни сонувал дека може да ги добие ниту преку војна. Коцкање на нашите надворешно политички позиции, преку кодошење на државата, секаде во странство. Криминали на локално и на државно ниво, неработење и покрај тоа што се по 20 години во политиката. Лажни ветувања и потценувања на народот се работи кои тие ги носат со себе. Единствените кои можат да им пратат многу јасна порака на нив и да го запрат нивното дивеење и продлабочување на кризата сте вие, народот на Македонија, граѓаните на Македонија. Ние ви даваме над 500 страници полни со причини во нашата програма зошто да гласате за нас. Ние нудиме огромен број на реални проекти и мерки. Ќе креираме околу 70.000 нови работни места во Македонија, а невработеноста ќе се сведе за 4 години некаде помеѓу 17 и 18 проценти. Ќе ги зголемиме платите во јавниот сектор за 10,25 одсто до 2020 и за 10,25 одсто ќе ги зголемиме пензиите на пензионерите во тој период. Ќе ја зголемиме и социјалната помош за нови 50 одсто до 2020 година. Ќе направиме реално зголемување на минималната плата. Во делот на модернизација на здравството во следните 4 години, ќе набавиме 3700 најсовремени медицински апарати и медицинска опрема во вредност од 33 милиони евра. Ќе го реализираме и проектот „Од град во село за нов почеток“, при што корисниците ќе добијат финансиска помош за градба или купување на куќа, месечни примања во период од 18 месеци, земјиште на располагање или добиток со пасишта и други поволности. Предвидуваме доизградба на започнатите три автопати, како и почеток со изградба на три нови автопати со шест ленти, и тоа од Скопје до Блаце, од Гостивар до Кичево и од Требеништа до Струга. Во Скопскиот регион предвидуваме изградба на дистрибутивната мрежа за природен гас со проценета инвестициска вредност од околу 100 милиони евра само за Скопје. Ќе изградиме целосно нов комплекс клиники Мајка Тереза. Ќе изградиме два нови студентски домови во Скопје. Студентските домови ќе бидат со капацитет до 500 легла. Ќе обезбедиме и субвенционирање на греење со пелети. И на крај, прескокнувајќи многу други проекти, ќе кажам, најмногу од се ќе работиме, ќе настојуваме во секој град, во секое населено место, да донесиме инвестиции кои ќе отвораат нови работни места во Република Македонија. Во моментов стоиме исправени пред многу важна одлука, која за нашата генерација и за Република Македонија има референдумско значење. Еден ден, сите ние од оваа генерација, македонски граѓани, ќе можеме со гордост да погледнеме наназад и да кажеме со високо крената глава: „Да, јас бев дел од таа генерација Македонци и граѓани на Македонија и си ја зачував државата.“ Главата горе, горди мои Македонци и горди граѓани на Македонија. Ова е твоја земја. Ние нема да ти изневериме. И ќе бидеме рамо до рамо со тебе во сите предизвици. Ти си нашата сила. Ние сме вашата сила. Доаѓаат подобри времиња. Главата горе и не заборавајте. Ова е ваша земја. Ова е земја на сите вие кои живеете во неа и ничија друга. Вие одлучувате. Да живее Република Македонија! Знаеш што е подобро за тебе, за Македонија.